Еве назад во студиото, како што најавив со темата за нашиот евроинтегративен пат. Со мене во студиото веќе Иван Стефановски од Евротинг. Добро утро. Добро утро, Кристина, и поздрав до гледачите. Очекувавме 9 и 10 беа датумите лиферувани за објавување на преговарачката рамка од страна на Европската унија, европските институции, но до денеска се уште не е објавена. Кога очекуваме ова да се случи? Поред паролката на Европската комисија и Еврокомесарот за проширување дадо една формулација дека со позитивни очекувања се дека ќе се објави нацрт рамката заедно со оној дополнителен извештај минатата недела, меѓутоа ставија одредени дискурзивни загради дека може да биде и малку подоцна во текот на јуни. Сите со нетрпение ја очекуваме и нацрт преговарачката рамка и придружниот извештај. Така што без шпекулирање со датуми очекуваме наскоро тоа да се случи. Последниот извештај кој го добивме од таму беше, можам да кажам, многу добар, позитивен, да не кажам сјаен. Каков извештај очекуваме сега, бидејќи не помина долго време, ова измеѓу беа месеци на пандемија, практично кога светот е во една блокада, сите влади се посветија на справување со кризата повеќе отколку за надворешната политика, па така и ние, но што очекуваме да содржи овој извештај? Како што веќе рековте сама, претходниот извештај беше прилично позитивен, би рекол можеби малку попозитивен од тоа што реално што се случува во државата. Големи промени не се случија на политички план, освен нели се она што го предизвика COVID-19 вирусот, за жал. Предпоставувам дека би требало да очекуваме неколку реченици за справувањето на државата со COVID-19 вирусот. Јас се надевам дека внатре ќе има и апел да се продолжи со реформите, оние реформи кои што застана многу одамна и кои што беа дадени како некои 4 точки уште пред скоро 2 години. Така што дефинитивно државата треба да, институциите треба да работат забрзано на имплементација на тие реформи. Како ќе влијае ова на нашиот евроинтегративен пат, бидејќи сега се работи и за нова методологија. Имаме нова методологија освоена од страна на Европската унија. Очекуваме ли некои драстични поместувања од она што до сега беше услов за Европска унија? Ќе ги споменам тука оние копенхагеншки критериуми кои мора да ги исполнат. Очекуваме ли нешто дополнително да ни се наметне со оваа методологија? Копенхагенските критериуми се оној кондицио sine qua non, услов без кој не се може едноставно. За новата методологија веќе се говореше многу, меѓутоа ајде уште еднаш за гледачите, значи тој е документ кој што ги дели постоечките поглавја во 6 кластери. Најважен е оној првиот или оние fundamentals, основите, каде што се однесуваат обврските од поглавието 23 и 24. Она што е посебно интересно е што тука се вметнуваат сега статистичките операции, меѓутоа и економските односи, односно некои финансиски текови пред се јавните набавки, и тоа е според мене сигнал до целиот Западен Балкан дека тука се очекуваат повеќе реформи, односно државите кандидатки треба да посветат повеќе внимание на спроведувањето на јавните набавки. Конкретно статистичките операции, ние како организација ги читаме како еден поздрав до нашата држава, бидејќи нели сме единствена држава во поширокиот регион која што нема спроведено попис 18 години, и тоа е сериозен проблем. Бидејќи пописот покрај тоа што е една едноставна статистичка операција, кај нас има политички и правни импликации, нели земајќи го Охридскиот рамковен договор предвид, меѓутоа секоја сериозна демократска држава не може да прави планирања економски, образовни, значи креирањето на политики мора да биде засновано на факти и на докази. А пописот многу ќе придонесе. Ќе мора да направиме попис? Мислам пред финалниот влез, официјалниот влез во Европска унија? Па до официјалниот влез во Европската унија, јас мислам дека најмалку 2 пописа ќе треба да направи. Добро, но со оглед на тоа што се случуваше во изминатите години, можеби не можеме да бидеме толку сигурни дека успешно ќе го. Јас само се надевам да бидам сигурен, никако не можам. Нели очекувавме да имаме попис
во 2012 најдоцна, во 2011 видовме што се случи, знаеме сите, меѓутоа ова е апел со пописот да се почне и да се заврши што поскоро. Во однос на преговарачката рамка, сите држави членки на Европската унија имаат можност според процедурите да дадат забелешки, барања, ставови во однос на истата. Можеме ли да очекуваме некакви проблеми? Ова го прашувам пред се поради односите со Бугарија во овој момент и поради нивните барања. Би можеле ли во таа преговарачка рамка да ни се наметне дополнителен проблем од страна на соседите во конкретниот случај? Така, јас одбирам да бидам оптимист и тоа го имам изјавувано и претходно, дека не очекувам до првата меѓувладина конференција блокада од страна на соседна Бугарија. Тоа не значи дека тоа нема да се случи во пракса, може да се случи апсолутно и тоа може да го стори секоја земја членка според внатрешните процедури. Доколку го разглобите процесот на пристапување кон Европската унија, буквално секоја земја членка може да ве блокира минимум 60 на пати, можеби и повеќе, поради разни причини. Проблемот со Бугарија реално постои, нели, анализирајќи ги пораките кои што пристигнуваат од Софија, дефинитивно има простор за тоа, меѓутоа, земајќи го предвид целата позитивна енергија која што во последниве неколку месеци пристигнува од Унијата кон Западниот Балкан, особено инсистирањето на најголемите членки во Унијата, пред се Германија и Франција, прво да се донесе нова методологија, па потоа да се редефинира процесот на проширување, сметам дека блокада од овој тип малку би ги подјармило нивните напори за интеграција на регионот. Така што проблем има и тој мора да се најде начин да се реши, нормално земајќи ги предвид и нашите национални интереси, меѓутоа предвидувам дека тој проблем би се јавил евентуално подоцна. Од друга страна и евроамбасадорот Жбогар, ако не се лажам, уште еднаш кажа дека добрососедските односи се клучни. Тие важеа и за Хрватска, важеа и за другите кандидати кои што подоцна станаа земји членки, така што најголемиот проблем ни беше и услов за одблокада. Точно, ние скоро 10 години добивавме безусловна препорака за преговори, потоа од 2015 и 16 година и спроведувањето на Пржинскиот договор и извештаите на Прибе беа услов, а подоцна кога се реши билатералниот спор со Грција, нели таа препорака стана конечно безусловно чиста. Тоа не значи дека оваа состојба не може да се промени. Значи треба многу да работиме, треба да бидеме многу мудри. Тука не говорам само за државните институции, бидејќи пристапувањето кон Европската унија е еден општествен приоритет. Тука треба да се вклучиме сите. Значи и невладините организации како чинители, медиумите, бизнис заедницата, едноставно тука не треба да има ни политички, ни партиски условувања, туку едноставно сите заедно треба да работиме најдобро што можеме за да ги подобриме условите кај нас. И не само поради членството во Унијата, туку поради нас лично. Ние треба да се реформираме, за ние да бидеме подобри и за ние да живееме подобро како граѓани. Впрочем, затоа и сакаме да влеземе во Европска унија за подобар живот. Токму така, меѓутоа не самиот влез во Европската унија значи подобар живот. Апсолутно. Ние треба да се подготвиме и да се подобриме за нас, а потоа подготвени да влеземе во Унијата и да очекуваме уште повеќе придобивки по влезот, се разбира. Што се однесува до нашата внатрешна политичка ситуација, не влијае многу добро ова што вие го велите, ни треба едно национално обединување по ваквите важни државни прашања, но тоа не е секогаш случај, барем не според постапките на политичките лидери во државава, па еве и вчера еврокомесарот за проширување Вархеј имаше телефонски разговор со двајцата лидери на политички партии. Потребен ли е да го наречеме ова притисок можеби своевиден или контрола некаква од страна на европските политичари во однос на тоа дека можеби им треба на нашите лидери дополнителен поттик или дополнителна проверка за тоа дали ќе седнат да се договорат за прашањата кои се од екстремна важност за нашата држава, а еден од нив е токму спроведувањето избори.
За жал, нашите политички елити во минатото покажале дека многу ретко знаат самостојно да седнат на маса и да се договорат без посредство на некој или повеќе меѓународни брокери, условно кажано. Тоа е жално, меѓутоа таква е реалноста. Што точно разговарал еврокомесарот Вархеј со Заев и со Мицковски не можеме да знаеме, бидејќи официјални информации се уште нема. Меѓутоа, еве да проектираме како би изгледал тој разговор, претпоставувам дека повикал на фер, слободни и демократски услови, кои што нели се демократски минимум, доколку сакате да станете дел од ЕУ клубот. Се надевам дека упатил пораки дека јавното здравје мора да има приоритет, а не тесно партиските интереси и дека едноставно што побрзо се добијат функционални институции, тоа подобро, меѓутоа не по цена да се загрози здравјето на избирачите, на граѓаните. Можно ли ова доцнење на објавувањето на преговарачката рамка да е поради нашата внатрешна политичка состојба и поради до вчера неможноста да најдат договор за тоа на кој датум ќе одиме на избори? Можно е. Голема улога мислам дека игра и пандемијата, бидејќи таа не представува проблем само кај нас, туку тоа е светски, глобален проблем, така што и одредени технички, функционални аспекти од работењето на комисијата верувам дека се малку поместени. COVID-19 вирусот влијаел. Во секој случај, избори во Македонија мора да има најдоцна до ноември, бидејќи тоа е, нели, тука истекуваат оние уставни рокови, мандатот на ова владеачка гарнитура. Така што порано или подоцна избори ќе има. Тоа прашање сепак мислам дека треба, иако е политичко прашање, треба да го на решавањето негово да влијаат најмногу здравствените експерти и здравствените работници, бидејќи тие се единствените кои што имаат знаење и мандат според мене да кажат кога е безбедно да се оди на избори или кога не е безбедно да се оди на избори. Останува апелот до политичките елити да не прават притисок врз здравствените работници, конкретно и врз Комисијата за заразни болести, да носи да предлага одлуги кои што ќе бидат во интерес на една или друга политичка партија. Да, но она што е став претежно на здравствените власти е дека може да се одржат безбедни избори во случај на пандемија. Неколку држави веќе ги одржаа и тоа прилично успешно. Еве Јужна Кореја можеби примерот кој што сите го ставаат нама за успешно одржани избори. Така што значи ова за нас во смисла на нашиот евроинтегративен пат? Ке има ли резервираност Европската унија се додека ние не добиеме владеачка гарнитура со чист мандат? Резерви можеби ќе има од аспект нели на имањето некаков среднорочен партнер со кого ќе разговарате. Меѓутоа, како што споменав претходно, оваа држава, дури и со ваква техничка влада и секоја една политичка влада, треба да има јасна преговарачка структура која што ќе општи со Брисел, независно од тоа што се случува во државата. Независно од тоа дали имаме политичка влада или немаме, дали утре власта ќе се промени или нема да се промени, главниот збор треба да го имаат професионалците. И само на тој начин тие преговори ќе одат помазно, побрзо и поуспешно. Туку секоја промена на власта имплицира промени во преговарачката структура кои што ќе бидат темелни, тоа ќе направи проблем. Објавувањето на тоа дека конечно можеме да очекуваме преговарачка рамка во контекст на тоа дека Европската унија беа упатени ни за критики претходно затоа што нашата држава веќе почна да ги исполнува условите, а се уште не доаѓаше онаа препорака за почнување на изборите. Сега слушаме од европските представници изјавуваат дека Европската унија го вратила кредибилитетот во ваквите држави како нашата. Можно ли ќе беше ли во опасност генерално кредибилитетот на Европската унија во целост доколку не останеше да ги испочитува оние, можам да кажам, работи кои ни ги даде за да станеме член, доколку не оттурнеше и овој пат? Секако, уште во октомври, со на фамозно не на Макрон,
Унијата до некаде го подкопа својот кредибилитет. Нели она што се случи во март го врати до некаде кредибилитетот, меѓутоа Западниот Балкан како регион покажува традиционално низ последниве децении по сите оние трансформации дека е потребен до некаде пристапот и принципот на стап и морков. Значи се бараат одредени услови и само доколку има некаква награда, тие услови ќе бидат исполнети, бидејќи гледајте го регионов кај нас наназад во моментов во одредени балкански држави, вие сепак имате политички лидери кои што покажуваат силни авторитарни тенденции. Тоа е случај до некаде и кај нас. Така што мора да има целосна вложеност од страна на Унијата за да добиеме некакви до некаде позитивни сигнали од владеачките елити, но и едно охрабрување на граѓаните да ги држат властите одговорни, да прават притисок оддолу и некако континуирано тој процес да врви напред. Бидејќи владеачките елити на Балканот не знаат да функционираат без притисок. Било тој да е одгоре, значи од озгоре, од Брисел или пак оддолу од граѓаните. Да, ставот на граѓаните е дека го сакаме Брисел токму поради контролата која подоцна ќе ја врши, но сега како што велите сепак контролата ќе треба да доаѓа од двете страни. Од двете страни. Тоа би било идеално, бидејќи доколку имате власт која што е контролирана и од озгора и од долу, се очекува дека таа подобри. Унија гледаме како своевидна гаранција за добро владење. Точна ли е таа перцепција? Не е до крај, бидејќи гледате дека има држави членки на ЕУ кои што имаат сериозен проблем со владењето на правото и почитувањето на човековите права. По прв ред говорам за Унгарија и за Полска, така што гаранции нема. Гаранција се самите граѓани. Тие се секогаш поголема гаранција. И секогаш поголема контрола од граѓаните и поголема вклученост од граѓаните гарантира подобро владење до некаде. Така, значи, влезот во Европска унија не значи дека граѓанскиот сектор треба да спие. Апсолутно. И да се надева дека Европа ќе ни ги реши проблемите. Ни граѓанскиот сектор како одредено цивилно општество, но и граѓаните како индивидуи никогаш не треба да заспијат. И морам да ве прашам, бидејќи ги следите сите овие состојби, претпоставам ги следите и нашите власти од Министерството за надворешни работи, па еве и вице-премиерот за евроинтеграции, цврсто се убедени дека сме подготвени да ја отпочнеме преговарачката рамка, поточно преговорите. Подготвени ли сме ние за сите подглавија? Па еве ќе ве прашам и од аспект на кадар. Имаме ли ние доволно добар кадар овде? Дали сме добро и научно подковани и подготвени за да ги истераме овие преговори, зборувам во разумни рокови, за да не ни се одложат уште дополнителни 4-8 години? Некои основни преговарачки капацитети секако дека имаме, меѓутоа мора да се работи на континуирано подобрување не само на капацитетите на постоечкиот кадар, туку и вклучување на луѓе со високи капацитети во тие преговори. Прво мораме да имаме една јасна преговарачка структура која што во моментов сепак јас лично мислам дека ја немаме и покрај пораките на вице-премиерот. Меѓутоа тоа е процес кој што треба да тече во континуитет. Најдобро знаат државните институции со каков капацитет располагаат, но апелот е континуирано да се работи со тие луѓе. Принципот на професионалност да има предност пред партиските припадности, партиската лојалност и со тие луѓе кои што ќе ги заземат конечно оние позиции во преговарачките тимови да се работи континуирано. Благодарам Иван Савановски за денешното гостување во Утрински брифинг. Ова е една од темите која многу ќе разговараме од сега понатаму. До сега можеби бевме пофокусирани на здравствената криза, но сепак овие теми кои се навистина значајни за нас како држава и за нашиот политички естаблишмент, па и за тоа како светот не гледа, сепак ова е една од поважните теми, така што очекувам повторно да се видиме во оваа студија како ќе објават преговарачката рамка од страна на Европската унија. Секако ви благодарам на поканата и уште еднаш поздрав до гледачите.